Социјалдемократскиот сојуз на Македонија останува на ставот дека предлогот на ВМРО-ДПМНЕ за нови избори не е решение за излез од кризата, туку обид за продлабочување на истата. Преку партиски соопштенија од ВМРО-ДПМНЕ секојдневно го повикуваат Заев да се откаже од албанската платформа. Од неговата партија пак бараат брз и мирен трансфер на власта. За универзитетскиот професор Љубомир Фрчковски логичен е ставот на партијата да не оди на нови избори со платформата на албанските партии. Нормално сметам дека локалните избори ќе ги одложат. Никој не е будала да оди на локални избори со платформа гласете против платформата на албанците, гласете против СДСМ. Како они мислат дека тоа може да го изведат? Дел од експертската јавност со став дека платформата на албанските партии е неуставна и оти истата води кон федерализација на државата. Според професорката Гордана Силјановска, делови од платформата го кршат македонскиот устав. Голем дел од одредбите на платформата се надвор од рамковниот договор и надвор од уставот. Јас одговорно тврдам дека бинационалниот концепт секогаш ќе ги продлабочува разликите и ќе доведува до нешто што се нарекува игра на победници и губитници. Албанската платформа, подпишана на 7 јануари, предвидува постигнување целосна јазична еднаквост, како и сеопфатна дебата за знамето, химната и државниот грб. Барања со кои според експертите се подкопува уставниот поредок на државата.